način bi bili ние сигурни дека трансакцијата која што извршуваме онлайн со картичка е безбедна. Сите компании кои вршат онлайн продажба се обврзани со закон да ја гарантираат безбедноста на обработката на вашите лични податоци. Затоа користете секогаш легитимни и безбедни веб страници кои што имаат ознака HTTPS, која што се смета дека е по-безбедна од веб страница која што има само HTTP ознака. Значи, доколку сакате, можете и да ја проверите веб страницата и да го напишете незиното име во пребарувачот, како например Google, и да видите дали таа навистина постои и да ги прочитате оценките и коментарите на корисниците таа веб страница или да искористите извори од други веб страници. Сегаш прочитате политиката на приватност и условите на договорната страна и никогаш не ги оставете податоците на вашата кредитна картичка на ниту еден уред и никогаш не ја користете опцијата «Запомни ги моите податоци» на ниту една веб страница.